Младеновите, кога во пепелишта гаснеше востанието на македонскиот народ, и топовите на Отоманската империја ги разнесуваа голораките востаници и обесправени селани, и нивната Прва република на Балканот, во 1903 на 18 август, во Крушево е роден Никола Мартиновски. Ношни имотните родители, мајка му Анушка и татко му Коста Мартин, веќе во 1906 година се населуваат и живеат во Скопје. Во тоа време тоа е типична турска касаба, а Никола Мартиновски со првите животни впечатоци се здобива во најраспеаната мала на овој град, во малата која врищи од распеани бои и социјална обесправеност. Тоа е средината на циганите, тоа е таа позната Скопска топана. Во Скопје со основно образование тој се здобива од прво на романски јазик, а нешто подоцна, онака како што се менуваа балканските буржуазии како владетели во Македонија, така и Мартиновски учеше уште и на бугарски и на српски јазик. Неговите биографи укажуваат дека Мартиновски пасионирано го изучувал и турскиот јазик. Како 15 годишно момче заедно со Тома Владимирски почнува да го изучува и стекарскиот занает во ателјето на последниот македонски зограф Димитрија Андонов Папрадишки. Од 1920-та, цели 7 години натаму, Никола Мартиновски ја следеше наставата во Школата на убавите уметности во Букурешт. Наистакнатите романски сликари Георге Мирија и Камил Ресу извршиле најсилно влијание врз творечката личност на Мартиновски. Длабоко поврзан со судбината на својот народ и на својата земја, Мартиновски ја одбива двогодишната стипендија на романската влада да студира во Париз поради условите на стипендирањето. Мартиновски да го прифати и романското државјанство. И 1927 година тој се враќа во Скопје и заедно со Лазар Личеновски и Димитар Пандилов есента ја отвора заедничката изложба, а веднаш потоа оди во Париз, каде што останува една година. Во овој град Мартиновски се запозна со уметничката боемија на Монпарнас и уште се сретна со неговиот содругар и творец Лазар Личеновски. Мартиновски, уште во својата првична етапа од творечкиот развој, укажуваше на необходноста модерното македонско ликовно творештво да се подпира врз богатата ликовна традиција на македонскиот народ, оценувајќи ја неа како незаменлив придонес во културниот фонд на Европа. Тој посебно инсистираше за формирање на школа со европско воспитување, ново духот на македонските икони и фрески. Во неговото творештво, социјалниот мотив ке доминира и ке се открива не како надворешна формална структура, туку како структура органски срасната со интимата на неговото битие. И најаве и во сонот заинтересиран за судбината на малиот и навреден човек. Тоа е во основа филозофскиот став на неговото творештво и веројатно, поѓајќи точно тие и такви сознанија, тој и остави на југословенската култура сведоштво за една нова и похуманизирана визија на човекот од улицата или поточно, човекот на сиромаштијата, на навредите. Беше среќна околност што Никола Мартиновски другаруваше со Раде Драинац и професор Неделковиќ, со Томо Владимирски и Белогаски, со Поповиќ Цицо и Димо Тодоровски, со Вангела Коджоман и Петар Лубарда.
godine do oslobodeno Skopje ili potočno na 13. novembri 1944. godina se ostvaruva životni od son na Martinovski. Prv pat во својата историја, ослободениот македонски народ го почести основоположникот на нашето современо сликарство и за прв директор и професор на художествената школа во Скопје. Она што како податок е необходно да се регистрира е дека Мартиновски за својот творечки опус е носител на многу високи награди и признанија, дека е вонеден познавач и познаник на многу европски галерии и музеи и дека излагал во и надвор од Европа, колективно или индивидуално. Што не би смело да остане незабелешено во еден ваков запис? Тоа се мадоните од дното на животот, што Мартиновски ги насели во нашиот ликовен простор, едноставно земајки ги за раце од улицата и ставајки ги како икони во прекрасните ритуали што ги носи неговата распеана палета. Историјата несомнено ќе потврди вистината дека Македонија од 19. век наваму се до Мартиновски немала поголем уметник на линијата и непосреден реализатор на ликот на човекот од нашата средина. Уметник со поголема љубов кон човекот. Неговите мадони ова го потврдуваат. Тие како далечни роднини на средновековните богородици се колку монументални, толку и хумани, колку горди на своите рожби, толку и жизнерадосни. Но тоа не се само мадоните, току циганите свирачи, мајки со деца, убавици со цвет, старци, безброј негови личности од Топаана, селски грацији, персони од неговото родно Крушево, заробеници, задржици, македонски мајки и девојки, многу цвеќе и многу свадби. Никола Мартиновски никогаш не го сведувал своето интересирање на една ограничена тематска зона, ниту пак на еден единствен песен стил со ликовен концепт. Мартиновски е предодреден пред се да го чуе довикот на социјално обесправениот човек, но заедно со тоа не може да му одоли и на искушението во својот творечки зафат да си поигра преку една назначена дистанца и со една модернска материја, со пикантноста на оние екзистентни ситуации кои ни селото негово творештво ќе представуваат апсолутен предизвик на неговата мисла и на неговиот творечки став. Тоа се сцени од кафјанскиот живот, низ кој ја открива бизарноста на амбиентот и положбата на личноста од дното на животот. Одбивноста на таа стварност, честопати и карикирана од немирната палета на Мартиновски, инсистира да се назначи бруталноста на социјалните појави и односи, со што навидум не ги засега докрај главинските причини на обшествената и екзистенцијална ситуација, туку инсистира на горчливиот призвук, на лирскиот запис во човекот, што се манифестира низ неговиот поглед, низ грчот на неговото тело, низ честопати необјаснивата равнодушност што граничи со вистинска депресија. Уште во првата етапа на неговиот развој, стручњаците беа предодредени во творештвото на Мартиновски да укажат на поврзаноста и влијанијата од модилјани и ориенталските елементи. Се укажуваше на карактеристичниот пристап во кој се соединува експресионизмот со влијание од византиската уметност и еден посебен социјално-хуманистички сентимент. Поетот Раде Драинац по еден повод ке рече: Никола Мартиновски, одделен од Бога и од луѓето, заточен во провинцијата како средновековен роб, располага со талент што има најоригинални визии и вистински видувања. Вистинските творци не можеа да останат надвор од сознанието дека Мартиновски носи едно напнато, нервно возбудливо сликање во кое една искрена творечка индивидуалност се бори за висок, синтетичен, стилски, ликовен јазик и израз. Тоа е автор што раскинува со маската на малограѓанската конвенционалност и фалсификуван романтичен штимунг.